Живеам во Чешка 9 години и од време на време доаѓам тука. Сакам да дам два примера. Еден од тоа како сум третиран на јавно место кога сум запалил џојнт во Чешка и како бев третиран во Македонија минатиот петок. Значи, во Чешка дојде полицаецот на паркинг кај што пуштевме џојнт, истетовиран, со „Добро вечер, господине, како сте, што работите?“ „Еве, пушиме џојнт.“ „Ќе ве молам, ќе може ли џојнтот да ми го покажете?“ „Да, еве го.“ Ние уште пушиме, тој не прави галама, ништо. Вика: „Господине, имате лична карта во вас?“ „Да.“ „Так, так, так, 20 евра казна за јавен ред и мир. Ќе ве молам друг пат, сите пушат во парк, идете во парк, пушете џојнт. Сите тука пушат во парк, кој е нормално, значи. Сега се донесе новиот закон за цигари и во тие места, во тие клубови кај што се пушеше, сега не се пуши затоа што цигари не се пуши.“ Во ред, во Скопје платив 500 круни, тоа е 20 евра, на лице место со „Господине, чао, пријатно, уште еднаш да не ве видам на улица да пушите џојнт.“ „Ја“, вика, „пушам џојнт, ама пушам дома“, вика, „еве, гледај ме, тетовиран сум целиот, порано пушев многу“, вика, „сега пушам онака.“ „Пуши си дома или у парк. Тука“, вика, „на пријава ве видел некој дека пушите на светло, тоа е паркинг од хотел, се исплашил тој дека нешто правиме, викнал полиција, ја морам да направам записник, инаку“, вика, „за ова е смешно. Имате нешто у вас?“ „Немаме.“ „Пријатно, чао.“